Ќе направиме една прогноза храбра дека за година дена од сега, некаде таму 2021. Ќе има уште 10 нови подкаст. Ќе има уште 10, тоа беше веќе да. Проеката, да. Скоро една година подоцна, повторно втора епизода во камбек на Комкаст. Мите повторно со мене заедно во студио и повторно тема на муабет подкасти. Тогаш најавивме некои работи, зборнавме некои работи дека ќе продолжиме со муабетот за подкасти и еве не во новата форма, да речеме, на Комкаст, каде што аудиото решивме да биде главна. Да, седевме еден до друга, ама не само тоа. Него сега гледаш дека имаме и поскупа аудио опрема, која што всушност сега треба јасно и гласно да каже дека сега ќе фаворизираме аудио во оваа сезона, затоа што Комкастот уште еднаш се врати назад. Во својата првична форма, пошто само аудио беше првично. Да. Да, помина една година, тогаш најавивме дека ќе правиме истражување со Видивака. За тие што не знаат, Видивака е медиум кој што претежно функционира на социјалните мрежи, односно идејата му е тоа да понуди видео содржина на социјалните мрежи. И тогаш бевме во таа фаза на експериментирање за подкаст и целта ни беше дека не сакаме да почнеме подкаст, особено што знаевме дека во Македонија нема некоја голема слушателска публика за подкаст и дека и терминот како подкаст сметавме дека не е премногу познат, меѓутоа сето тоа беа непознаници за нас, претпоставки од она што со ограничен број на луѓе правиш муабет и добиваш некои се одредени знаења и токму затоа беше идејата, чекајте, може во ние така мислиме дека е, меѓутоа мораме да направиме истражување за да бидеме сигурно, нели кога пласираш некој нов производ, ако имаш можности, најдобро е да направиш истражување пред да го лансираш тој производ. И тоа беше целта за тоа истражување тогаш. Меѓутоа, како што кажав тогаш, подкастот беше вратен на голема врата на светско ниво, а кај нас се уште не беше ниту вратен, ниту па нешто специјално повторно популарен. Што значи дека најверојатно ни треба нас прв бран, кажано условно во пандемиски речник, прв бран на подкаст. Имав некоја задача сам на себе да помогнам на еден пријател што си ја нафатив, да ги најдам сите можни активни, актуелни или неактивни подкасти во Македонија и ја не собрав повеќе од 10. Значи, мислам дека има еден за наука кој што е најактивен, има мене еден што ми е сега веќе многу омилен, обични луѓе на Илина. И стварно има еден за филмска критика. Не е активен, тој е на Билјана, тој не е активен на неколку епизоди и мислам дека престана. Лани знам дека им комуницираше кога тргна да го објавува. Нема друго, Радио Мов се тука се уште актуелни, меѓутоа ајде да кажеме дека тие се стандардни у приказката и не Добро, они прават и повеќе новинарски стил на подкаст, ньюс подкаст, не овој наративен подкаст или интервју стил подкаст и така натаму, меѓутоа да, и они се тука и немаш горе-доле тоа и понудата. Тогаш пред таму декември 2019 година дискутиравме дека нели Spotify беше некаков, да речеме, носител на таа нова промена, уште еден бран и така натаму. Се случи еден куп други работи во кои што нели Spotify уште повеќе инвестираше во таа страна, уште повеќе инвестираше во подкасти, во својата оригинална ограничена понуда, ексклузивна понуда на имиња и на емисии. Во меѓувреме Spotify официјално без VPN и MPN и глупости е достапен и во Македонија. Кога го направивте ви истражувањето и да речеме ајде вака, која беше предпоставката и кои се првите работи што може да ги споделиме како информација? Тоа е најбитното нешто и ќе биде интересно кога ќе го видите твистот подоцна, односно превртот што ќе се случи. Значи истражувањето почна некаде март месец
нешто пред да не затворат дома и го тргнавме како теренско истражување, затоа што нели обично се зборува дека теренското понекогаш може да даде поквалитетни резултати од телефонската анкета. Меѓутоа пандемијата не спречи во тоа и на крај решивме дека ќе ги закопаме на одите тие што се теренска, затоа што беше недовршена и со агенцијата Рейтинг се решивме да го префрлиме целосно да биде телефонско, затоа што условите не дозволува да биде теренски извршено, а веќе ние моравме да го направиме затоа што беше огромно одложување. И интересно беше што ние почнавме еден подкаст токму за пандемијата, без при тоа да го имаме истражувањето. А тоа ни беше нас целта на почетокот. Не сакавме да почнеме подкаст пред да имаме истражување, меѓутоа ни се случи тоа што ни се случи. Ние успеавме да направиме една серија од подкасти, од серија од 8 епизоди на подкаст. Темата беше пандемијата и оние сите теории на заговор околу пандемијата. Беше помалку замислен како комичен подкаст. Не беше нешто успешен, не ни очекувавме да биде успешен затоа што пливавме во непознат простор. Од многу причини, не дека ни е непознато создавањето на подкасти, значи кога се навраќам назад, сватив дека првиот подкаст некаде пред 10 години дали сам, дали заедно со тебе го имам направено, и дека не ми е непознато концептот, продуктот, начинот на производство на подкаст, меѓутоа е непознат, многу непознат имаме во однос на навиките, и колку всушност имаат познавање, колку нашата публика е култивирана во однос на слушање на подкасти. И тоа требаше да даде одговор ово истражување. Требаше да го даде истражувањето каде, зошто и колку сакаат да слушаат и кои се темите на кои што сакаат да слушаат. И нашата прва претпоставка беше а тоа е како рефлексија на она што го гледаме низ светот, дека најчесто луѓето слушаат подкаст кога патуваат од едно до друго место и тоа во оние јавни транспортни системи. И ние од тука ја тргнавме целото истражување. Тргнавме да дознаеме првен колку луѓето патуваат, колку најчесто колку користат јавен транспорт и колку долго се задржуваат. И сега нашето истражување покажа дека луѓето кои што патуваат има две категории. Едни кои што патуваат помеѓу 15 и 30 минути и едни што патуваат помеѓу 30 и 60 минути. Во проценти е 45% од тие што патуваат помеѓу 15 и 30, останатите помеѓу 30 и 60. Се изјасниле дека патуваат. И тоа беше некако наш прва возбуда. Океј, супер, патуваат луѓево, имаме во најлоша варијанта 15 до 30 минути во кои што ние би можеле да им пласираме содржина за нив да ги држиме заинтересирани во текот на патувањето. И сега твистот ќе го оставам за подоцна, затоа што многу е интересна друга една статистика. Значи, примерокот на кој што го направивме не беше мал со оглед на тоа што ни беше ограничена возрастната група. Беше од 15 до 45, ако не се лажам, што значи не беше опфатено целокупното население, сите старосни граници, и беше опфатена само урбана популација која што има можност да до 40, значи било не до 45, која што има можност да патува со јавен транспорт. И тоа прилично не ограничи на територија на град на град Скопје. Тука значи имавме некаде околу 500 испитаници, од кои што поразителен факт ни беше дека само 120 од нив слушнале или знаат што е подкаст. И тоа не стави во ситуација да сватиме дека таа бројка е премногу малка, значи мала. Само 25% знаат за терминот подкаст, Дали може би откривте дека не се свесни дека се вика тоа така, а пак да речеме слушаат музика или слушаат емисии? Не отидовме длабински во толку, дали подкастот они
го слушаат, а не знаат дека тоа всушност е терминот. Не верувам дека е така, затоа што прилично од испитаници што кажаа дека знаат што е подкаст, дури 85% кажаа дека дали на дневна, дали на некоја си нерегуларна основа слушаат некој подкаст. Значи само 15% знаат за терминот, а не слушаат не слушаат подкаст. И сега тоа беше некоја си охрабрувачка бројка. Затоа што тие што знаат што е подкаст, во висок процент се решаваат да слушаат. Да, еве го читам бројот. 66% од испитаниците што се запознаени со терминот одговориле дека слушаат подкаст, што секако е окей, мислам. Да. И сега има нормално најверојатно и вај очекувана бројка беше дека кај на младите испитаници од 15 до 21 година е најголемото познавање на темата подкаст. И тоа ни беше наш целта, реално. Ние мислевме дека да добиеме податоци, да знаеме дека добро, младите се тие што знаат највеќе, патуваат, да видиме колку им е времето на патување и колку сакаат они да слушаат и на која тема подкаст, односно кога викам колку сакаат да слушаат, мислам на должина. Која е должината што е најдобра за нив за подкаст, и сето тоа беше со идеја да создадеме таква содржина која што нив ќе им ја пласираме да они да бидат спремни да ја слушаат додека патуваат. Овде вели граѓаните најмногу би одбрале да слушаат македонски подкасти на теми од областа на музика, култура, филм и иселувањето на младите. Да. Интересно, ама мислам дека ова кога сакаш да изгледаш паметен и кога сакаш да изгледаш интелигентен во анкета, одговараш. Мислам, никој не вика забава, никој не вика шоу. Не е случајно тоа. Иселувањето на младите. Не за иселувањето, мислам за другите, музика, за култура, другите, музика, филм. култура, да. А иселувањето на младите е многу интересен податок што се случува и тука, затоа што и на едно истражување, не за подкасти, туку генерално за вести во соседна Србија, една од главните теми на која што сакаат информирање, дополнително знаење и што се случува на таа тема е токму иселувањето на младите во Србија, што интересно беше што се преслика таа тема како интересна за самата Интересно, ајде да ме, значи сега ни се смалува примерокот тука според истражување. Некаде околу 120 луѓе имаме што слушаат. 120 луѓе што слушаат, да, и сега врз основа на тоа затоа што тие другите не се веќе интерес. Не слушаат подкаст, за нив други прашања имаше кои што не се од интерес за тука. Так. И сега гледам онака како најголем процент од испитаниците одговориле дека епизодите најчесто ги слушаат до самиот крај. Оптимална должина за емисии не е подолго од 30 минути. Испитаниците најчесто пристапуваат до подкаст емисии директно преку директен стрим на интернет. Во смисол не ги даунлодираат, тоа се подразбира туку ги директен стрим, да не ги даунлодираат, да. Само назад да се вратам малце. Она што е поразително, исто така, меѓутоа што дава огромно поле, покажува дека е празен пазарот, е тоа што од овие 85% од тие 120 испитаници, кои што кажале дека знаат што е подкаст и кои што кажале дека слушаат, ако не секојдневно, барем на нерегуларна основа подкаст, само 18% од нив рекле дека слушаат и македонски подкасти. Па нема што да слушаат. Сега тоа може да биде и таа причина, да, дека нема понуда, па нема ни побарувачка, меѓутоа тука лебди прашањето колку само понудата може да ја... добро, знаете, прашате што слушаат или не? Мислам, дали знаеме, например, дали се тоа американска, британска продукција или се регионална? Најчесто американска или западноевропска, би рекол, западна хемисфера продукција. Најчесто се оттаму, меѓутоа она што е исто така интересно да се спомене е дека младите обично би сакале да слушаат на тема музика. Покрај оваа главна, она сериозна тема што ја кажавме за иселувањето на младите, некако највеќе инклинира кон слушање на подкаст на музика, што го одговарам можеби малци на твое прашање, дали слушањето на некоја музичка емисија они го сваќаат како подкаст или не.
очигледно овие што слушаат најверојатно го сваќаат тоа. Ако слуша дури на SoundCloud, можеби го рачуна како некој микс на SoundCloud, го повеќе го рачуна како подкаст отколку како слушање на музика. Ова е предпоставка, не е врз основа на истражувањето. Не сме го поставиле како подпрашање за да го знаеме, меѓутоа некои си знаци на такво нешто покажува самото истражување. Сега, она што го кажував преска за твистот. Чекај, имам уште една точка па на крај. Твистот за на крај ќе го ставиме. Твистот, тоа обратно, нели? Пошто наративно на крај ќе биде превртена пирамида, како беше? Не, обратно, вистинска пирамида, босанска. Значи, гледам некоја бројка 47 наспрема 53% на луѓе што би платиле за подкаст. Сега 47% би платиле, 53% не би платиле. Што да речеме дека е тука некаде пата на 2-3 се разликува од бројот на испитаници. Прашањето овде ми е дали овде се подразбира да се плати за слушање на единствен подкаст или да се не знам претплатиш на апликација на која што има подкасти од тој фазон. Што дали тука ми е јасно на луѓето, дали вас би било јасно поставено прашање? Не знам дали им било јасно на луѓето, меѓутоа беше во насока на поддршка на подкаст, не на претплата на стриминг сервис. Сега дали така го разбрале оние што били испитувани, не можеме да знаеме. Меѓутоа беше на прашањето во насока повеќе на развивање на публика на одреден подкаст во кој што они би биле спремни да платат за да слушаат таа содржина. Може и нивното размислување да одело во насока на тоа за плаќање на Spotify $5 месечно или колку па ги имам сите подкасти што се на Spotify да ги слушам. Иако ја мислам, не сум 100% сигурен, пошто многу кратко ја користев без пари Spotify, директно ја плативме, мислам јас ја платив. Ти ги имаш сите содржини достапни, само имаш други ограничувања во поглед на тип на плейлисти, тип на споделувања, тип на реклами, на next и такви ствари. Така да не е дека подкастите на Spotify не се достапни. Не, достапни се, да. Барем најголемиот дел се достапни. Не знам дали овие што специфично они ги произведуваат, дали ги ставаат зад платената верзија, ама мислам дека не го прават ни тоа. Пошто знаеш овде вика би платиле цена до 300 денари, ама месечно, вкупно, месечно. Добро. Месечно е тоа дека би платиле 300 денари за да слушаат, за да би го поддржале својот омилен подкаст. Од прилика така може да го толкуваме ова. Овие 53% се всушност најмладата популација што не сака да плати. Што е многу разбирливо. Затоа што не се економски моќни да би плаќале за подкаст. Овие 47% се најчесто над 25 години кои што веќе имаат платежна моќ и кои што освен забавен карактер сакаат да слушаат повеќе информативна или подкасти кои што подразбираат едукативна содржина. Од нешто што би научиле, што би научиле, за разлика од овие 53% кои што не сакаат да платат и најчесто преферираат тоа да биде музика во комбинација со интервју. Имаме 4 минути да направиме твистот и да поентираме. Толку ли е? 4 минути? Не, тоа мислам не е проблем. Ајде. Може, да. Значи, дозволи ми да го кажам твистот. Најголемиот процент, повеќе од половина испитаници, 65%, најчесто слушаат подкаст додека се дома. Точно. Тоа беше твистот и затоа се битни истражувањата. Зошто? Затоа што нашата претпоставка беше дека како што на Запад во метроа, во трамваи, во автобуси, луѓето сакаат да слушаат подкаст, тука тоа не го прават. Има и на почетокот не ги кажавме на навиките што прават во јавниот транспорт. Во Македонија очигледно е многу поважно интеракцијата внатре во самиот јавен транспорт, отколку да бидеш затворен во својот телефон. Дури ќе кажеме дека ќе ги видиме група на млади, нели нормално овие што се постарите, не ние, ќе искоментираат, види ги се збуцале во телефоните. Меѓутоа они се случува интеракцијата во телефоните и
меѓу нив баш тогаш. Сега они не преферираат тогаш да бидат исклучени. А за да слушаш подкаст, тоа значи дека треба да се исклучиш од групата. Не можеш да го слушаш, освен ако не е музички целосно, па слушаш музика и тера. Меѓутоа да слушаш сериозно нешто во кое што ти треба, па дури најлесно, забавно интервју да го слушаш, па ти треба одредена концентрација за да слушаш што зборува. И всушност тогаш свативме дека по тој првичен наод испаѓа многу веројатно ова 65% дека слушаат дома, затоа што они не сакаат да го трошат своето време додека е во автобус да слушаат подкаст, туку сакаат да го трошат за интеракција со оние кои што патуваат. Пошто најверојатно и тоа е некоја карактеристика на нашето патување, дури кога користиме јавен превоз, патуваме во група, се групираме на некој начин. Тоа особено е практика кај учениците кои што сме сметале дека ќе бидат најпогодната публика да им продадеме подкаст, не да продадеме за пари, туку да им го продадеме за да го слушаат во автобус. И сега тука доаѓа нашата целосно изненадување и она целосна наша подготовка на стратегијата дека најверојатно ќе ни се потврди нашето предвидување како да направиме да слушаат луѓе во подкаст, каква квалитетна содржина ќе создадеме за да слушаат додека патуваат во автобусите. И сега целосно треба да промениш стратегијата. Зошто? Затоа што во патување на автобус мора да биде и подинамичен подкастот, мора да биде и по една реченица, една идеја или некое правило што го има за подкаст структура на секој 45 секунди нова идеја за да го држиш вниманието на оној што слуша. Меѓутоа сега кога слушаш дека 65% слушаат дома, тогаш знаеш дека може да биде и полежерно, поразговорна, како сега ние што направивме. Можеби најбитната работа ја кажавме последна, а не прва. Затоа што голем висок процент, дури 70% одговориле дека ги слушаат подкастите до крај. Што е многу битна категорија на кога работиш со публика. Дали те слушаат 5 секунди, дали те слушаат 30 секунди, или те слушаат до крај. Не само тоа, него го дискутиравме со Сејат и пред неколку месеци. Значи приказката дека подкастите добиваат своја улога и своја позиција е длабоко навлегување во темата, детално обработување на тема, квалитетна дискусија, не површински прелетување преку наслови едно и друго. Значи потребата да ние добиеме некоја квалитетна, добро обработена информација, всушност денеска повеќе и повеќе ја бараме во подкастот, затоа што ние така да речеме лежерна, опуштена, лесна за примање. Значи не бара од нас да седиме и да читаме, не знам, во екран 5-7-9 минути, обседнати со 300 други нотификации, туку едноставно знаеш како еве го просторот и сега се наоѓам себе си у трета некоја своја лична еволуција во насока на слушање на подкасти. Јас се најдов две, да речеме, лично своји позиции, активности кога можам да слушам и кога слушам редовно подкаст. Значи прво се навлеков на YouTube видео, ама тоа ќе го ставиме за друга приказка. И второ, почнав да слушам редовно подкасти. Значи ги слушам навечер дома кога сакам да се одморам пред спиење или не знам што, место да гледам телевизија, место да гледам нешто серии на интернет и слично. И второ ги слушам кога возам. Значи ги слушам кога возам мотор, конкретно во кацига, значи на некој пат некаков, наместо да слушам музика, што го правев до скоро, почнав сега да слушам подкаст. Сега наоѓам дека не секој подкаст ми одговара, зашто ми пара концентрација различна, продукциски ми е битно колку нели е тоа лесно или тешко за слушање, на увото замара, не замара. Ама еве 3-4 различни слушам и сега ми е точно јасно кој колку и каде можам да го употребувам. Дали сега после ова истражување и таа некоја, да речеме, пресртница во тие наши очекувања или предпоставки и знаења, можеме да кажеме дека похрабро да кажеме дека треба да се развива содржина за подкаст, дека има простор да се развива содржина локална за подкаст и дека публиката ќе биде таа која што може да очекуваме да реагира позитивно. Значи од истражувањето едно е јасно, дека има простор, односно пазарот воопште не е покриен за подкаст. Прашањето прво е како овие што
што слушаат само 85% што слушаат подкаст, а само 18 слушаат македонски подкасти, како е тие во таа граница што не го слушаат македонскиот подкаст да ги конвертираме и да ги направиме наша публика. Само со понуда ќе биде доволно. Нема понуда, дискутиравме на почетокот. Да, нема понуда, меѓутоа ја мислам дека има и една друга за овие да, меѓутоа за да се зголеми публиката, односно да не биде само 25% од публиката која што од испитаниците да одговорат дека знаат што е подкаст. Еве сега условно да речеме дека тој е најсупер репрезентативен примерок, тоа значи дека само 25% од популацијата помеѓу 15 и 40 години во Македонија знае што е подкаст. Тоа дава простор дека ние мора да работиме и на публика, ако веќе сакаме да произведуваме квалитетна содржина како подкаст, и ако знаеме дека дури и некои се спремни да платат за подкаст, тоа ќе значи дека ќе мора да работиме на таа публика која што не знае што е подкаст, да дознае за тој медиумски формат и да дознае кои се предностите и кои се убавините на подкастот. Меѓутоа, таа си условно некоја си кампања за да се придобие нова публика мора да оди, мислам, после создавањето на првична одредена квалитетна македонска содржина, за да успееме овие 18% да ги дигнеме барем до кај 60-70% од онаа публика што веќе слуша подкасти. Значи ние очигледно имаме катастрофално лоша понуда затоа што никој не сака да слуша. Не сака, нема што да слуша. Нема што да слуша. Види, може да има имаме подкасти, да, меѓутоа е првен мала и е многу еднолична содржина. Нема има еден пропуст тука во целата приказка што е многу тешко да се претпостави измери, а тоа се оние емисии на сега што веќе почнува да бидат као подкасти, ама видео, као што ние бевме еви кој што сме сега во исто време и објавени на YouTube и ваму и таму. Значи ви имате ситуација во која што аудио е главниот канал, значи еве од 30 минути ние зборуваме, некој може без никаков проблем да се закачи на Spotify, да се закачи на iTunes или на Google Music и да го слуша овој подкаст, меѓутоа одлучил да го гледа на YouTube. И одлучил да го гледа на YouTube без разлика што не го гледа телефонот во тој момент. И има доста такви. Значи дури и примерите по регионов и по светов покажуваат дека и понатаму ќе има и ќе гледаат пошто им е канал. Дали можеби тука се поставува клучно прашање дека предуслов ни се да имаме добра адаптација, добро прифраќање и користење на стриминг платформи за музика, за аудио стриминг платформи, за да тие бидат она као основа дека корисниците сега освен музика ќе побараат и друга содржина. И нешто некоја друга содржина. Би зборувал од без некоја си сериозна подлога реално за тоа, повеќе од гледање на процесите како се случуваат. Ти кажав во оној дел кога не успеавме да се снимаме, дека тоа што Spotify е достапен сега во Македонија е шанса можеби за популаризација на подкастите, но тоа само по себе нема да донесе нови луѓе кои што ќе слушаат подкасти, затоа што не верувам дека така едноставно некој што дошол на одредена стриминг апликација за музика ќе се конвертира во нешто што ќе биде слушач на подкасти. Зошто? Затоа што едноставно дури мислам дека ни алгоритмот нема да му нуди толку многу подкасти, затоа што ќе му нуди содржина. Така се поставени системите. Ќе му нуди содржината највеќе што слуша. Ако слуша техно музика, ќе му нуди нова техно музика. Ако слуша џез музика, ќе му нуди нова џез музика. И не знам, освен некои си, ако имаат генерално идеја да прават бомбардирање со нивната содржина Spotify, која што е они вложуваат огромни пари за специјални подкасти кај нив да се слушаат, тогаш можеби и да со оглед на тоа што привлекуваат некоја си малце сомнителна публика, не сомнителна публика, сомнителни овие водители и автори кои што
се малтене во голем дел од светот банирани, не може да објавуваат никаде. Spotify некако ги привлекува сега за да Види, ја мислам дека тие ликови постојат за да ми изградат посета и гледаност на различни сервиси. Си ја завршија својата работа на YouTube, Facebook и така натаму, сега нарете на Spotify да му завршат работа, па ќе дојде ред после за година дена Spotify ќе воведе цензури, мерки, политики, бла, само да ја дигне публиката прва, после ќе ви... Како и да е, најверојатно клучното е дека мора да се создаде квалитетна содржина и разновидна содржина, затоа што очигледно разлика од 5 години во старосна граница во истражувањето покажува различни и навики и преференции што би сакале да слушаат. Ако си до 21 година, сакаш да слушаш што е можно повеќе интервју помешано со музика, ако си над 25 години, што е само разлика од 4 години во овој случај, повеќе преферираш да слушаш едукативни, а ако си па уште 5 години, некако луѓето одговарат повеќе сакале панел дискусии да слушаат, повеќе луѓе вклучени на одредена тема, што значи дека било која од овие да се решиш да земеш да правиш, мора прем квалитетно да правиш, а второ ќе мора да има повеќе на различни вакви формати да произведуваат содржина за да опфата што е можно повеќе публиката, пошто е очигледно сериозно фрагментирана. Ке направиме една прогноза храбра дека за година дена од сега, некаде таму 2021. Ќе има уште 10 нови подкасти. Ќе има уште 10, тоа беше веќе. Бројката, да. Значи до година се уште 10 нови подкасти. Сега колку избројавме? 10 дека се отприлика некаде. Значи во 2021 октомври, ноември очекуваме да има 20 нови, 20 вкупно подкасти во Македонија, односно 10 нови подкасти. Те држам за зборбите. Да. Еве ние еден ќе направиме, ќе придонесеме. Добро, фала ти за некој што ќе биде поразновисен. Не, ови беше прилично ограничен што го спомнав, нели само за пандемијата, наменски 8 епизоди толку. Лимитирана серија на подкаст беше. Мислам дека толку беше и повеќе тестирање на канал, тестирање на тоа нас не беше тестирање, да. Јасно ми, мислам, меѓу другото и знам, пошто бев вклучен на некој начин, ама окей, мислам, има простор, констатираме, има луѓе кои што сакаат да слушаат, ајде, можеби ни ќе инспирираме некого со ова наша епизода да се охрабри повеќе да снима нешто повеќе. Па види сега, ете. Испадна барем 2 од лани. Да, оваа година на 10 идеме. Малце похрабри. Фала ти за гостувањето, Мите. До некоја следна прилика. Да. Поздрав. И слушајте подкасти. Нормално, слушајте подкасти. И Comcast, и претплатете се на Comcast, на сите можни платформи аудио таму некаде ги има, гледате на комуникација. Spotify, Google Podcast, Apple, iTunes, iTunes, све има. Anchor. Значи RSS feed имате ако сакате, ако сте алтернативни. Ако сакате може и на комуникација.net да читате. И хипстерси се ако имаш RSS feed. Имам. Да. Има, на Анкор го дава и RSS feed. Хипстерс. И нормално, се ако веќе ништо од ова друго не успеаме да ве убедиме да направите, тогаш сабскрајбнете се, лајкнете на YouTube. Мислам се, тоа. Ајде, чао. Чао.